Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, 3 мај 2019 година. Времето во следните 24 часа во Балканот и Македонија. Може да погледнеме дека уште овие ноќни часови во текот на утрешниот ден, над Балканот, посебно во северните и централните делови ќе има многу врнежи од дожд, локални грмотевици, некаде налик на невреме и пад на температури. Ова постепено ќе навлегува и во Република Македонија, но преку ноќните часови и утре предпладне времето ќе биде претежно стабилно, некаде откај пладневните часови, значи ова може да го видите во овој поширок кадар, ќе навлезе влажен воздушен бран, кој што најпрво во северозападните, западните, а потоа постепено и во источните и централните делови од нашава земја, ќе има врнежи од дожд и грмотевици. Повеќе врнежи од дожд и грмотевици, некаде налик на невреме, со локален град ќе има во недела и понеделник. Значи, треба да се биде внимателен. Ова ќе биде со прекини, нестабилно време во недела и понеделник. Во вторник ќе навлезе студен бран, кој што во утринските часови може некаде температурата да потпадне и за степен 2 под нулата, но тоа ќе биде преодно и краткотрајно. Значи, нема долго да трае. Веќе откај среда, четврток ќе има зголемување на температурите и постабилно време. Подетално за временската состојба од вторник понатаму во следните метео објави. Метео, Метео, Велес, Велес, Велес.